Жените од руралните средини се соочуваат со голем број предизвици, а тоа се социјална исклученост, невработеност, родова дискриминација, нееднаква распределба на приходите и ресурсите, доминација на традиционалните норми, лишување од сопственост на земјоделско земјиште и имот, лишување од право на платено родителско отсуство, ограничени пристапи, понуда на образование, информација, здравствена заштита и слични јавни и социјални услуги. Ваквите услови ги принудуваат руралните жени на живот во поголема сиромаштија и ја поттикнуваат миграцијата, покажуваат податоците со кои располага Националната федерација на фармери. На одбележувањето на Меѓународниот ден на руралната жена 15 октомври и од ЛАК Агролидер побаруваат на почитување на правата на руралните жени. Од аспект на пристап до социјални услуги, пристап до здравствена заштита, патна инфраструктура, сето ова се повеќе и повеќе го продлабочува јазот помеѓу урбаните и руралните заедници, а дополнително доколку ставиме дека од ден на ден нееднаквоста помеѓу мажите и жените и пристапот до права, до ресурси и придобивките од локалните програми е се подлабок, тогаш можеме да кажеме дека ситуацијата ни е алармантна во моментов. Да немаш платено породилно отсуство, тие мора да работат и покрај тоа што се породиле вчера и покрај тоа што имаат патолошка бременост, прераното прекинување со доењето, спонтаните абортуси, прераното пораѓање се само дел од последиците по животот и здравјето на овие мајки. Околу 64% од руралните жени не се активни на пазарот на трудот заради ангажирање во домајќинство и грижа за деца. 47% од невработените рурални жени вршат неплатена работа во семејни фарми. Во однос на наследувањето на имотот, доминантна традиција во руралните средини им дозволува само на мажите да се појават како наследници. Само 5% од жените ретко се појавуваат како носители на имот и земјоделско земјиште, и тоа најчесто откако ќе станат вдовици. Најголем дел од нив не ги перцепираат овие практики и традиции како дискриминирачки, ги прифаќаат како нормални, ги почитуваат без приговор. Вклучените велат дека потребна е реализација на заложбите од Декларацијата за подобрување на економската и социјалната положба на жените од руралните средини, подпишана од Националната федерација на фармери, Мрежата за рурален развој и Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, како и Министерството за труд и социјална политика во 2018 година на 15 октомври.